Дружењето на слепи и слабовидни лица од Кучани го одбележува 15 октомври меѓународниот ден на Белиот стап. Денеска членовите на дружењето одржаа пресконференција на која ги истакнаа соработките со државните институции во Кучани, како и начинот на кој оваа година ќе го одбележат овој ден. Денот на Белиот стап, симбол на слепото лице без кое не може да функционира во своето секојдневие. Сдружението на слепи и слабовидни е активно на сите полиња во спорт. Исто така имаме склучена соработка со библиотеката за говорни апликации за Брајлови книги. Исто така имаме други соработки со голем дел од сдруженијата кои се од ниво на Република на Македонија. Исто така сакам да посочам апел до централната и општинската власт за поголема соработка на слепите и слабоведни лица, бидејќи и тие исто така може да бидат равноправни и еднакви на трудот на пазарот. На денешната пресконференција членови на Сдруженијето на слепи и слабоведни лица ги истакна и проблемите со кои што се соочуваат овие лица. Како апел за проблемите на лицата со попреченост, подсолочно лицата со оштетен вид, кои што се случуваат во нашата општина, па можеме да кажеме и пошироко, кои ги покриваме и другите општини како сдружение. Собраќајот е тотален хаос, значи на 6 јули имав лично јас индивидуално собраќајна незгода, значи на пешачки премин ме удри такси возило, воопшто значи не се внимава и да се преземат што е можно поголеми мерки, чекори, значи за регулирање на сообраќајот, за да можат лицата со оштетен вид или лицата со попреченост полесно да се движат во низ улиците на општина Кочани. Неколку пати имам поднесено апел да се постават и звучни семафори, барем во централното градско подрачје, но и тоа локалната самоуправа, за сето тоа останува значи, недослушна за нас. Значи, недостапно е сето тоа за нас, за лицата со оштетен вид, кое што е многу битно. Дружењето на слепи и слабовидни ги опфаќа општините од Кучани и регионот и едно од поактивните дружења во државата. Како дел од своите активности, тие учествуваат и во повеќе проекти, а во иднина се надеваат со помош од државата да бидат и дел од пазарот на трудот.